Ова ќе биде видео наменето за сите вас кои што ќе ве пронеде во денешниов ден. Ова ќе биде дневна рунска промена, која што се надевам дека ќе ви се допадне денешното исчитување од овие рунски промени кои што ќе настанат во денешниов ден, а можеби ќе бидат и енергии проследени во наредниот период. Па ајде да видиме, да започнеме со исчитување на денешната рунска промена која што ќе треба да се одвие во вашиот тековен енергетски живот. Ајде да видиме што сакаат овие руни да ни кажат денеска, за кого ќе говориме, која ќе биде оваа рунска промена. Ја добивме рунската карта Хагалас, енергија на рушење. Ова е кулина енергија каде што и ќе треба да излечите. Катаклизмична енергетска промена ќе настане денеска во некој од енергетските делови каде што и ќе дејствувате во денешниот ден. Ова ќе биде една огромна трансформација, но и моќ. Денеска некој ќе добие моќ, ќе добие трансформација, ќе добие катаклизмична промена и ќе биде во енергија на исцелување. Па ајде да видиме за што се работи, која енергија ќе биде во енергетска вредност од оваа Хагалас енергетска руна, која што ќе биде во енергија на кула или пак ќе ја води енергетската вредност Водолија, која што се надевам дека ќе имате во себе оникс кристал или пак ќе треба да си купите оникс кристал за да можете да ја проследите оваа енергетска вредност, да знаете и спознаете за каква руна се работи. Тоа е енергија на Хагалас, енергија каде што оваа руна руши све пред себе, но со огромна моќ, во една огромна трансформативна енергија, катаклизмичка промена и енергија на исцелување. Па ајде да видиме за што сака оваа руна да ни каже во овие тарот карти, за што сака да ни каже каква промена или пак моќ ќе настане во денешниот ден од овие рунски промени кои што ќе треба да ги имате во предвид. Три пентакли, асот на штаповите и енергија пет купови. Денеска некој ќе треба да биде во енергија да препознае и дознае за својата материјална или пак работна енергија, каде што и тимската работа ќе биде во енергија на предвидување. Енергија каде што доколку сте работеле макотрпно во тимска работна енергија со уште две персони во вашата енергија, или пак не е битно, ова е само дел каде што вие работите во оваа тимска енергија, да знаете и спознаете дека ќе имате пробој, ќе имате енергија на ваша енергетска вредност, која што вашите инспирации ќе делуваат во енергија, но ќе настане промена онаму каде што и не очекувате и каде што најмалку сте спремни, а тоа ќе биде во енергија да доживеете еден огромен пресврт и трансформација во својата енергија, љубовна енергија. Но ова не е само љубовна енергија, петте купови е енергија каде што и куповите се енергија на сето она што го работите со љубов во вашата структурална работна енергетска вредност. Тука ќе настанат огромни промени, ќе доживеете огромна моќ да прифатите трансформација, но и да исцелите во вашето срце. Ајде да видиме и совет од овие Зен Оракл карти на сите вас. Ова е да го имате во предвид вашиот вибрантен живот, енергија на вибрација, енергија на можна сатисфакција, можна борба во вашиот енергетски дел, да доживеете, спознаете и дознаете момент како треба да ја бидете, како треба да ја работите вашата енергија преку вибрација во својот живот, да не бидете слепи, да знаете и сознаете дека брзо ќе се одвиваат работите во оваа денешна енергетска вредност на овие рунски искази. Хагалас е една последователна енергетска вредност која што вели брз мир, енергија да се создаде хаос во енергија на брз мир, енергија каде што и ќе треба да ги трансформирате вашите моменти на брзина во работата, енергија каде што и нема да пресечете во вашата работа или пак за сето она што го работите во вашата тимска работа. Ајде да видиме и што друго ќе ни кажат овие оракл карти. Љубов. Енергија да бидете во своја љубовна енергија. Да дознаете и спознаете да се сакате првин сами себе, да бидете во ваша енергија на љубов, да сето тоа што го работите, го работите со своја љубов и да бидете во енергија да исцелувате енергии кои што ќе настанат во промена за сите вас. Ајде да видиме и од овие карти енергија на воздигнување, да се воздигнете во една повисока енергетска вредност, затоа и оваа рунска промена ќе ви дојде во денешниов ден како енергија која што ќе се одвие во една енергетска вредност на моќ, на нешто што треба да се струши во вашиот работен однос или пак енергија која што ќе биде во ваша енергетска вредност, а тоа ќе бидат енергии кои што се застапени, енергии кои што ќе треба да ги промените, да бидете во искачување во наредниот период на едно многу повисоко ниво во вашата тимска работа, затоа што го добивме асот на штаповите, енергија каде што и вашата инспирација ќе биде како метод кој што ќе ве води во промена на нештата, а не да бидете во една енергетска вредност каде што ќе добиете купови, енергија на пет купови, да бидете разочарани со љубовна ваша енергија или пак да бидете разочарани во вашата работна енергетска вредност. Јас се надевам дека денешната порака од овие рунски промени, дневни рунски промени, ќе бидат во ваша асертивност, во ваша автентичност и се надевам дека некому денеска ќе му промени енергија на размислување и на своја енергетска вредност. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!